Фактот е дека како држава имаме убедливо најниска цена на нафтата. И тоа во моментот можеби е добро од еден аспект, но од друг аспект во делот пограничните општини и посебно бензинските пумпи во пограничните општини се создава притисок од соседството, бидејќи голем број од граѓаните од соседството доаѓаат да точат дизел гориво посебно. И затоа се случува да на некои бензински пумпи побргу од тоа што е очекувано снема гориво, но тоа брзо се надоместува. Државниот пазарен инспекторат е континуирано на терен, нема прекини во снабдувањето. Но ако се има предвид, еве да речеме, ако е кај нас после нивелирањето на цената вчера од страна на Регулаторна комисија за енергетика, дизел горивото литар 1,39 евроценти, очекуваме притисок и периодов кој што следи, но имаме доволно количини, разговараме со дистрибутерите и со компаниите кои што ги снабдуваат граѓаните и македонската економија со нафта и нафтени деривати. Во моментот нема опасности од било каков недостаток. Во моментот не гледаме потреба од прогласување на кризна состојба, токму поради овие аргументи за кои што веќе зборував.